И по 16 години македонска каменица со тага и болка го чествува споменот на загинатиот херој Милејаневски Џингар, кога на денешен ден 2001 година меѓу 8-те загинати припадници на безбедносните сили кај Вејце, за Македонија загина момчето од македонска каменица, кој што зад себе ги остави сопругата и синот. Болката и тагата не се заборава, со солзи жалат за него сопругата и граѓаните. 16 години, истото прашање, да. Сите велат дека времето лечи се, дека времето ги лечи болките, но лага е. Раните остануваат и никош не зараснуваат. Болката останува иста и после 16 години. Жално. И тоа многу жално. Човек дојде да загине без причина, без ништо, тоа е жално за нас. Осетам на многу длабока болка само во себе во душта и за нашиот македонски народ, што ова младо момче го положил за да брани нашата држава Република Македонија и за неговото семејство со чувством голема болка. Жално, жално, прежално и немам повеќе збори да го искажам моето сочувство со него. Општина Македонска Каменица секоја година со богата програма го чествува името и споменот на Милејаневски Џингар. Свежи цвекиња пред неговите бисти поставени во центарот на градот, денес положија неговите најблиски, роднини и колеги, делегации од општината како и здружение на граѓани. Како по традиција еве и денес го чествуваме 28 април, трагичниот ден кога Македонска Каменица даде еден херој за суверена и независна Македонија. Од 2001 година денес го чествуваме како и претходните години со богата програма за да го величиме ликот и делото на нашиот сограѓанин Милејаневски Џингар. Иако за денес беа планирани многу бројни активности со припадниците од армијата, со припадниците на воздухопловните сили кои што ќе има определена своја програма показна во општина Македонска Каменица, со припадниците од гардата и со многу други гости од највисоко ниво, еве сепак заради новонастаната состојба во собраните на Република Македонија денес на еден скромен начин го одбележуваме чествувањето на Милејаневски Џингар. После 16 години повторно надвиснуваат некои, така да речем, некои тажни моменти. Не дај Боже тоа 2001 да се повтори. Меѓутоа, како и да еве ние, нашето здружение, Ангел на Слободата, сме повторно тука, да дадеме почит на хероите од Вејце, на нашиот Милејаневски Џингар. Да не би сакал никогаш повеќе да се повтори тоа што се случи во 2001. Во дворот на гимназијата, која го носи името на херојот од македонска каменица Милејаневски Џингар, учениците, одбележувајќи го патронот, ја испеа химната, која што зборува за неговата храброст, неговиот живот и дело.